Меѓу поголемите празници кои македонскиот народ ги празнува со обичаи спаѓа и Свети Трифун, празник главно посветен на обредното закројување на лозјата. Според неговото житие, светиот маченик Трифун потекнува од Комсада во Фригија, кој како дете бил чувар на гуски, но имал искрена вера и љубов кон Бога. Кога пораснал живеејќи во пост и молитва, Бог му дал чудотворна благодат да лекува болести. Била разболена ќерката на царот Гордијан, која што боледувала од психичка болест, како што се вели во житието, слегла од умот. Трифун, кој што дошол, ја исцелил неговата ќерка, поради што царот го обдарил со богати дарови, кои тој ги поделил на сиромашните. Меѓутоа, кога на местото на Гордијан, на тронот на римските императори, ќе застане царот Деки, тој ќе го прогонуват светиот маченик Трифун заради неговата вера. Откако после долги мачења со благословот Божи, ни една мака не успеала да му наштети на овој светол маченик на Црквата Христова, на крај неговата глава во 250-та година била одсечена со меч и така тој животот свој го завршил маченички. На овој ден, според традицијата, црквата одредила да се врши благословување и закројување на лозјето. Свети Трифун може да го помолиме да го сочува лозјето, бидејќи лозјето е многу битно затоа што од него се добива грозје, а од грозјето се прави вино, а виното пак е литургиски дар, да го сочува лозјето, да даде плод, а никогаш нити бил закренут на пијанството, ниту на пијаниците, затоа таквото зборување е грев и хула. Во месноста викана Млака во Лешок денес прота Александар Стојановски изврши водосвет, благословување и закројување на лозјето. Се закројува ова лозје во името на Отецот, Синот и Светиот Дух. Амин. Секоја година се одржуе, традиција ни останало, ракија да грееме, да се состанеме, вака другари, пријатели, да се видиме. И од тука после адето ќе се направите, попот доваѓа, водата га крштева овдека и кој како сака зема за дома вода и после од тука заминуваме таму по јатата и по јатата еден ручек скромен. Инаку денес, според римокатоличкиот календар, се празнува закрилникот на вистинската љубов, заеднички христијански светец, кој православната црква го празнува во септември.